Првенствено очекуваме да се запознаеме со начинот на кој што универзитетот е поставен и како функционира. Добивме сознание дека овдека се спроведуваат многу поразлични процеси кои што се многу поедноставни од процесите кои што се спроведуваат на нашиот универзитет. Кои ги стекна денешнава посета, ја гледам и во насока да ги видиме, согледаме активностите на различните центри, кои што можат да ни придонесат да интегрираме политиката на факултетот за безбедност на начин кој што е сличен или подед да се обидани процедури кои што ќе имаат за цел да ги олесниме процесите ни тоа до диплома. Ректорот беше многу отворен, срдечно не запозна со најважните активности на универзитетот, она што во моментов се спроведува. Да ви кажам, јас сум изненаден од начинот на кој што универзитетот е поставен. Еднаков пристап за сите наставници, еднаков пристап за сите факултети, што значи дека и студентите под еднакви услови студираат на сите факултети на вашиот универзитет. Тоа е добро искуство, ние ќе се обидеме колку е можно повеќе да го собереме и во до крајот на денешнава посета. Сработката во делот на универзитетите во Република Македонија е без алтернатива и тука нема што да се дискутира во тоа прашање, мора да бидеме отворени за соработка со сите. Знаете и самите дека УГД е еден од најотворените универзитети во Република Македонија и тој атрибут и понатаму ќе го гради. Во поглед на тоа да пренесиме тоа што знаеме и да земиме тоа од другите што они имаат за нас. Така да и оваа посета на деканот на факултетот за безбедност при Универзитетот Климент Охридски во Битола со седиште во Скопје е во насока тоа да бидеме малце поблиски, да бидеме малце покооперативни во поглед на соработките и да можеме да тамо кај што можеме ние да помогнеме на нив, тамо кај што можеме они да помогнат на нас, за да бидеме едно, да кажем, отворено општество во делот на градењето на релациите меѓу универзитетите. И мислам дека тоа е добра прилика за тоа да подобро се знаеме и да подобро функционираме. Реков, доколку ние не обезбедиме мобилност низ нашите национални простори, како чекаме да обезбедиме мобилност на интернационален простор ако не имаме дома. Затоа реков и ова во насока на тоа да бидеме поблиски со другите факултети, со другите универзитети во рамките на Република Македонија, и мислам дека е добра прилика да се подобро знае. Јас повеќе пати сум рекол луга да не е конкуренција никому, нити пак некој друг универзитет го чувствува конкуренција на себе. Да, универзитетите мора да бидат отворена структура за сите, да бидат доволно отворени за да можат луѓето да пристапат на него. Дали се тоа студенти, дали се тоа граѓани за нивните потреби, мислам дека угода тоа добро го покажува во поглед на неговата отвореност. Реков, ние сме еден од најотворените универзитети во Република Македонија и реков, тој атрибут и понатаму ќе го градиме и нема никој што го напуштиме тој правец на развој на угода.